Нов покрив и под доби основното училище Кирил и Методи во Обштина Газибаба со помош на Министерството за образование и наука до 1 септември. Предвидено е да бидат завршени сите градежни активности за да се подобрат условите за децата кои учат во него. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски вели дека ова е само едно од 60 училишта за кои Министерството инвестира. До сега, рече си, две третини од планираните реконструкции се завршени. Остануваат отприлика уште 15 училишта, во кои што се уште се одвиваат дел од тековните градежни активности. Конкретно во ова основно училиште, Министерството за образование комплетно го промени кровот, целосно нов кров, целосно нова кровна реконструкција. Подовите на училиштето се променети, а паралелно заедно во комуникација со Обштината и со директорката на училиштето се спроведуваат и други градежни активности кои што се пред се во насока на подобри услови за учениците. Избрана е компанија која ќе ја гради училишната спортска сала од помал тип. Градоначалникот на Газибаба вели дека во текот на летото ќе се реконструираат 11 училишта за кои ќе се инвестираат 10 милиони 300 илјади денари. Покрај реконструкцијата, при крај се градежните работи и во новото основно училиште во Обштината. Во завршна фаза е и комплетното опремување на новото основно училиште во населбата Железара. Во завршна фаза е набавката на опремата, значи имаме комплетно нова опрема за цело училиште, нов инвентар, нагледни средства, опрема на лабораториите, некаде таа висина на финансиска конструкција од околу 4,5 милиони денари, кои што ги обезбедивме од кредитот од Светската банка. Градоначалникот Трајковски додаде дека секоја година во текот на летниот период општината работи на подобрување на условите во училиштата за учениците да можат во подобри услови да учат. Од 10 милиони 300 илјади денари наменати за инвестирање во училиштата, 4,5 милиони денари се обезбедени од Светска банка.